предлог закон очигледно е дека представува еден вид компилација на одредбите од постојниот закон за јавното обвинителство. Во него, ја би рекла, на еден ученички начин се вметнати сите оние препораки на Венецијанската комисија од 2007 година, кои беа дадени за законот од 2007 година. И плюс, она што е особено, би рекла, за потенцирање, е дека предлагачот дополнително ја злоупотребил својата реформска потреба преку вметнување на одредби со кои што практично се има за цел да се вдомат кадрите на специјалното јавно обвинителство, но и надлежноста на специјалното јавно обвинителство. Секако дека оваа компилација, јас ја нарекувам имитација на реформски акт, бидејќи ако беше реформски акт, тој ќе беше целосно нова содржина на Законот за јавното обвинителство, а не вака селектирање на одредби од постојниот Закон за јавно обвинителство кои одговараат на постојната структура на власта, плюс ученичко, јас би рекла, полтронско вметнување на одредбите, препораките од Венецијанска комисија на оние одредби кои што се однесуваа на законот од 2007 и плюс политички одредби за инкорпорирање или вдомување на специјалното јавно обвинителство во новиот предлог закон.